Рекорден број на бракоразводни постапки се евидентирани во 2014-та во Гостиварско. Заклучно со септември, регистрирани се 160 бракоразводни постапки. Според социјалните работници, за ваквите случувања постојат повеќе причини. Економската зависност, лошите социјално-економски услови, имаме причини, асоцијалните однесувања, алкохолизам, наркоманија, нетрпеливоста меѓу младите, непочит, неможност да се адаптираат обично во првите неколку години, кога доаѓа до пореметување на партнерските односи, неможноста да се адаптираат, да се справат со проблемите, со кризи. Што се однесува пак до малолетните бракови, тие се во постојано намалување. Годинава се регистрирани седум вакви бракови, за разлика од претходните години, кога се евидентирани и до 40 малолетнички бракови. Да имаат полни 16 години, иначе не може да склучат брак. Кај нас во советовалиште неколку пати доаѓаат, советодавно им се даваат совети. Се запознаваат со ризиците од малолетничкиот брак, од прераното стапување во брак, со врските што ги чекаат, проблемите што може да им се појават. И им даваме ние согласност дека го посетиле советовалиштето за брак и дека се спремни, судот после тоа им дава решение, одобрение за да можат да стапат во брак. Според Величковска, малолетните бракови се постабилни и подолго опстојуваат, бидејќи имаат стекнато навика за посета на брачното советовалиште и за секој настанат брачен проблем го решаваат со помош на стручните лица.